Почитувани гледачи, ви посаквам добро утро. 9 часот и 15 минути, време е за 24 од Сестрце, а секако денеска е четврток. И знаете дека секој четврток излегуваме надвор од студиото на телевизија 24 Вести. И секако имаме интересна тема за вас заедно со доктор Жарко Костиш, женетички консултант од Сдруженијето на граѓани Помагам. Останете на 24 Вести. За кратко, секако почнуваме со новата откриени тајни. Во денешната емисија разговараме за технологија на учење. Секако дека минатата емисија на самиот крај ја најавивме денешната тема како една од најважните теми на откриени тајни. Ве поканувам до крајот на денешната емисија да останете и да погледнете, односно да слушнете кои се најголемите препреки кои што ве попречуваат во учењето и секако како да ги надминете и како полесно да дојдете до знаење. Меѓутоа, пред да започнеме со разговорот со доктор Жарко Костиш, дијанетички консултант од Сдруженијето на граѓани Помагам, најпрвин да ја погледнеме анкетата и да ги слушнеме вашите одговори на прашањето која технологија ја користите за полесно учење. Која технологија на учење ја користиш? Па најчесто со подвлекување ја користам. По некојаш може и од интернет да прочитам нешто, да. Како учам? Факултетот ми наложува да меморирам. А теориски наметнато ми е да меморирам наместо да студирам у права смисла на зборот. Користиш некои речници за да откриеш некој непознат збор? Да, ги користам сите методи, користам интернет, подвлекувам. Прво ја читам книгата еднаш начелно да видам за што се работи, потоа подвлекувам, потоа меморирам. Откако ги добивме вашите одговори на прашањето каква технологија користите за полесно учење, време е да ја започнеме можеби една од најзначајните емисии на откриени тајни, секако технологија на учење. Жарко, добро утро и добродојдовте во откриени тајни. Добро утро, Сања, добро утро за нашите гледачи. Верувам дека ова ќе биде една од можеби најполезните емисии кои што ги имаме затоа што е од големо значење за сите оние кои што учат. А човекот учи додека е жив, секако важно е ова за учениците, за студентите, сите оние кои што на некој начин доаѓаат до совладување на некое знаење или некоја вештина. Како полесно до учење, односно технологија на учење. Денеска е тема на нашата емисија во Откриени тајни, а знаењето секако е едно од најмокните алатки кои што човекот може да има во животот, затоа што само со знаење човекот може да биде среќен. Среќата е потребна, односно среќата се добива кога некој е компетентен, кога некој е сигурен во себе, кога некој има многу самодоверба, а сето тоа се постигнува само кога човекот има знаење. Точно така, како што исполнавме во на крајот на минатата емисија, ако има една емисија која што можеби е најзначајна и најмногу добрата од внимание нашите гледачи, можеби тоа е стварно баш ова поради важноста на темата за која што ќе разговараме, а тоа е баш таа тема како да научиме да учиме. Знаењето го спомнувавме и неговата важност во скоро сите претходни емисии, дека знаењето е тоа што ни дава сигурноста, дека знаењето ни дава контрола во животот, дека знаењето ни овозможува да преземеме поголема одговорност за работите. И секако, главното прашање е како да стекнеме знаење. И тоа е фактички важноста на оваа емисија. Како вистински луѓето да имаат знаење, затоа што само преку вистинско стекнато знаење, кое што човекот може практично да го примени, човекот ќе може да ги постигне резултатите кои што ги посакува. Околку човекот не знае или не може да дојде до вистинското знаење, тогаш не може да го оствари резултатите. Често пати зборувавме за компетентноста, дека таа компетентност, значи да сме добри во она што го правиме, зависи од тоа какво знаење имаме, дал тоа знаење можеме да го искористиме и така натаму. Впрочем, ако знаењето и не можеме да го искористиме, не е ни вистинско знаење. Па пак ќе кажам, значи ова е една од најбитните емисии кои што ги имаме во целиот овој серијал на Откриени тајни. Секако, Жарко, постојат многу начини на учење. Јас еве кога ќе се навратам наназад во своите школски денови, не верувам дека некој ни дал посебна насока дека вака треба да се учи и дека ова е можеби правилниот начин како полесно да дојдете до знаење. Секој ученик, секој студент има своја техника на учење, некој поцртува, некој кампански учи од почетокот до крајот. Има па такви кои што учат 7 дена пред испит или пред
тест или пред некоја испитување во училиштето, за да нели не ги заборават работите кои што ги научиле. Сето тоа, и учење и пред испити и пред тестови, самото по себе носи голем стрес и напнатост кај учениците и кај студентите. Сите се тогаш малку нервозни, не се чувствуваат добро, се под притисок, дали добро го совладале материјалот, дали може би нешто останало недоучено, па ќе успеат ли да одговорат на сите прашања, ќе им се паднат ли прашањата кои што ги знаат, или може би ќе се падне некое кое што не успеале да го совладат и кое што им било малку потешко. Важноста на оваа наша емисија е во сето оно што нашите гледачи ќе можеме да им откриеме една навистина голема тајна, тоа е тајната на учењето, која што секако ќе успее на друг начин пак и да го намали стресот, кој што нели спомнавме дека постојано е присутен во текот на школувањето. Како што и спомнавме и во претходните емисии, многу е важно и значено во животот да се има цел и секако битно е да се има цел зошто и нешто се учи. Точно така, кога ќе видите колка број на години поминуваме во школа, во образовниот систем, ќе видите колку е фактички битно сите тие години кои што ги вложуваме и труд кој што го вложуваме во едукацијата, тоа да е стварно направено на најефективен начин. Многу често ќе видите дека некош ќе завршиме или ќе научиме нешто и колку тоа применуваме, колку од сето тоа што сме го научиле во образованието, и тоа образование може да е формално и неформално. Имате многу курсеви, многу работи кои што се дел од неформалното образование, но она што е битно е кога ќе се посветиме на нешто и кога ќе решиме да одвоиме огромен дел од времето, фактички огромен дел од времето човекот учи. И нели велиме човекот учи се додека е жив, но како и да е, начинот на кој што учи, како го стекнува знањето, е многу битно и мислам дека е стварно интересен феномен ако размислиме дека и никој не е научил како да учиме. Секогаш имаме технологија за нешто, но технологијата за учењето, и поради тоа можам да кажам дека во оваа емисија е едно од, пак ќе кажам, најбитните работи, поради тоа што има вистинска технологија како човекот може да учи, но кога ќе подразбирам да учи, не значи некој да меморизира нешто па да го каже, поради тоа што стварно тоа не е знае и секој може да каже дека да, кога ќе научи некој човек на памет или учи за да добие оценка, фактички нема корист од целото потрошено време пред книга, целото потрошено време во своето образование. Битната работа е како она што ќе го читаме, она што сакаме да во кое што сакаме да се едуцираме, како стварно да го примеме тоа знаење, за да после тоа можеме сето тоа знаење да го примениме во нашиот живот. И фактички тестот дал некој човек знае или не знае е одраз во резултатите што човекот ги има. Дал со знаењето кое што го има може да даде резултати или не. Значи, одразот на тоа дал некој човек знае или не се одгледува во неговата околина. Дал човекот може да предизвика резултати и дали е успешен во тоа што го работи со примената на знаењето. Жарко, кога поставуваме цели во работата и одиме да ги исполниме, неминовно е да ни се појавуваат препреки на патот, а така е за секоја работа во животот, па и за учењето. Односно, кога ќе земеме нешто да учиме, постојано ни се појавуваат некои препреки за да продолжиме понатаму со совладување на материјата. И секако, сето тоа не попречува да дојдеме до она што е најзначајното, а тоа е до знаењето. Можеме ли на гледачите на Откриени тајни да им откриеме која е главната препрека која што не спречува да дојдеме до знаење? Точно така. Многу често ќе видиме дека има некогаш луѓе кои што мислат дека веќе се знаат. Видите, првата препрека и главна препрека во учењето е ставот дека веќе све знам. А, јас тоа го знам, да, не го учам. Да, нема потреба да разбирам нешто ново, нема потреба повторно да препрочитам. Ова јас го разбирам. Ова мене се ми е јасно. И ќе видите дека тоа е прво, и после се прашувате, па добро, тој зашто учи, зашто е тука, зашто е дојден воопшто ако се знае. Видите, тоа е мала спротиставеност сама по себе. Кога човекот мисли дека веќе се знае, тоа е првиот стоп за човекот да дојде до вистинско знаење. Значи, за да човекот има ефект од знаењето, од она што треба да го прими, на некој начин мора да ја надмине таа своја идеја дека веќе све знае. Па можеме да кажеме и надменост дека знаеме се. Нели затоа што кога можеме на некој начин да се признаеме дека не е баш се дека знаеме, сигурно сме дека имаме нешто ново што би можеле да научиме, ќе видите колку
учењето станува интересно. Но се додека човекот го има тој став, дека се знае, вратата на вистинското знаење да се стекне е затворена. Така првата препрека која што човекот ја има и е проблем во учењето е дека има став дека веќе се знае. Така да мораме прво да ја отвориме таа врата, да го надминеме тој концепт дека све знам, за да можеме да дојдеме до знаење. Господинот Хаберт, Жарко, во својата книга «Технологија за учењето» зборува за три препреки и дека првата препрека е недостаток на маса. Што тоа значи и како тоа влијае на нас и како може да ни го блокира знаењето? Да, значи ние денеска ќе разговараме за една технологија, многу интересен начин како човекот вистински да стекне знаење. Многу често сме учеле нешто каде што не сме го разбирале, не ни било јасно тоа што го учиме и самиот процес на учење не станува напоред. Видите, процесот на учење треба да ви биде интересен. Луѓето кои го учат треба да бидат насилен интерес. И тоа е природното нешто поради тоа што знаењето не облагородува. Знаењето ни дава способности, на знаењето ни дава квалитети. И ако не знаеме како тоа да го примеме, за да не направи подобри, за да не крене на уште повеќе интерес, за да не крене на ентузијазам, тогаш секогаш ќе имаме проблеми во учењето. И точно е дека до секоја цел што сакаме да стигнеме се појавуваат препреки. И господинот Хабар точно има изолирано три главни препреки кои што секој кој што сака да учи се судрува со тие препреки. Затоа што целта пак ќе кажам нова технологија да се земе знаењето, да се направи свое тоа знаење и при тоа да може да се искористи знаењето. Значи целта нова технологија е како човекот да разбере нешто, затоа што ако не може да разбере нешто, тој не може да го примени. Мораме да го разбереме тоа што го учиме, за да можеме да го примениме и пак ќе кажам на почетокот што спомнав, за да можеме да имаме резултат од стекнатото знаење. Првата препрека во учењето е недостаток на маса и што е тоа маса, не значи маса, баш маса, него под маса се подразбира материја, т.е. физички предмет за нештото. Пример, учите за некој мотор и некој човек никогаш не видел мотор. Не се разбирам јас од мотори. Па сега читате некоја книга кај што ви кажува ова е тој дел на моторот, па ова кој ќе се деси се случува ова и одеднаш почнувате да бидете изгубени и наинувате на потешкотија поради тоа што тоа за кое што учите немате физички предмет пред вас кое што ќе може да ве натера да го поврзете тоа што го учите со физичкото нешто. Гледате, ние кога учиме имаме значење за работите. Но тоа значење не е избалансирано со практиката. Знаете, многу е битно кога учите нешто, да го поврзете веднаш со физичкото нешто за кое што учите. Така, например, ние како студенти на медицината, многу ни беше тешко и абстрактно да кажам, да учиме за некои делови на коска, да кажем. Па ќе видите, студентите по медицина имаат вистински коски, тоа е цел процес како да дојдете до коски, тоа е главниот проблем на студентите на медицина е коски, имаш и јам коски, затоа што коски или макет од коски или пластични коски можат додека учите за коската да разберете на пример каде се движи крвниот сад или каде се движи нервот, за да може да ви стане појасно затоа што пред вас имате нешто физичко за кое што учите. Поради тоа што замислите учите за нешто, а никогаш не сте го виделе тоа и го немате пред вас. Тоа само по себе ви прави голема потешкотија да можете тоа знаење да го абсорбирате на некој начин. И за жал тоа е голем проблем. Јас можам да се навретам кога сме учеле на пример физика или хемија, значи учите за некои работи за кои што немате представа баш како тоа изгледа. И вие добивате информации кои што не можете да ги поврзете со било што е конкретно. Може би кога се учи за хемија, за било какви работи, многу е добро да се има веднаш и лабораториска вежба. Или замислете некој кој што сака да стане пилот и чита во врска со сите овие инструменти кои што се во пилотската кабина. Може да видите колку некој би се збунил во колку го нема тоа пред себе. Замислете да го имате веќе видено тоа и кога би го читале колку тоа би било полесно. Воколку не сето тоа што го читате абстрактно, не можете да го поврзете со некаква материја или маса, пак ќе кажам. И воколку, например, некој се образува за пилот и сака да ги разбере сите овие инструменти, многу полесно ќе биде воколку влезе во кабината, воколку дојде во
контакт, во комуникација со сите тие работи, за да може да го поврзе она што го чита со материјата за која што тоа нешто се однесува. Или во колку е тешко да најдете таков физички предмет, можете да најдете замена за тоа, а тоа се слики, например. Можете да земете било каква слика, учите за некое растение за кое што книгата ви објаснува деловите на растението, и ако имате на пример растение пред вас, би било најидеално, но ако не можете да го најдете на пример тоа растение не е, го немаме во Македонија, можеме да најдеме слика од тоа растение за да можеме да видиме сето тоа за кое што се збори, да го поврземе со самата слика. И тоа денеска е па и многу лесно поради тоа што нели имаме интернет од каде што можеме да најдеме замена за физичката работа се пак сликите. Значи првата препрека во учењето е дека морате да имате баланс на она што го учите со практично видување на нештото. И во оваа ситуација, ако можам да упатам и апел до сите оние кои што имаат практични вежби, немојте да бегате од часо или да се обидувате да не отидеме, никогаш така сме правиле, да не отидеме на вежби и така натаму, но тоа е многу погрешно. Од овој аспект може да видам затоа што практичните вежби ни даваат многу убаво знаење и не тера да ги поврземе сите оние работи што ги учиме со практиката. Споменавте појавување на физички и ментални реакции кои што се појавуваат кај студентите кога немаат маса. Можете ли да ни кажете кои се тие реакции? Токму така, напоменав дека во колку човекот или студентот поточно учи, а при тоа да нема пред себе маса за она што го учи, се јавуваат дадени реакции кои што тој ќе ги искуси. Значи, секогаш кога студентот учи без да има при тоа маса, се јавуваат следниве реакции. Тој почна да се чувствува стуткано, свиткано, и ќе видите многу често во училниците луѓе, односно студентите, легнуваат врз клупите, баш се легнати врз клупите затоа што се чувствуваат свиткано. Тоа е поради тоа што немаат маса. Може да се чувствува зашеметено, умртвено, здодевно и разлутено. Тие се тие значи реакции кои што се појавуваат, и кога ќе видиме такви студентите, треба да знаеме дека имаат недостаток на маса. Точно така, и кога човекот ќе, односно кога ќе им обезбедиме маса на студентите, тогаш сите овие феномени се губат. Значи, масата може да биде, пак ја кажам, физичкиот објект за кој што учат, во најдобар случај, или ако не, замена за тоа би било слика или филм да видат. Тоа дефинитивно ќе помогне да се изгубат овие манифестации. Секако дека, Жарко, кога се зафаќаме со одредена материја која што сакаме да ја совладаме, или кога идеме кон некое знаење кое што сакаме да го добиеме, може би некоја вештина која што сакаме да ја изучиме, она што на што треба да внимаваме е секако да одиме чекор по чекор кон стигнувањето на целта, односно до остварувањето на знаењето. Доколку прерипнеме одреден чекор, и односно доколку кога учиме, кажеме ова го знам, не ми е битно, ќе го прескокнам, одам на следниот чекор, тука се јавува голема грешка, и веројатно тоа е тоа една од препреките која што не спречува да дојдеме до знаење, прескокнувањето на одредени чекори. Точно. Прерипан чекор, или да кажеме превисок степен, е втората препрека по учењето. Што тоа значи? Тоа значи дека секогаш за да дојдеме до некоја вештина или до некој стадиум на вештина, мораме работите да ги земеме од понизок степен, па да го надоградиме тој степен од кога првиот сме го совладале, да идеме на вториот степен или на вториот чекор, па на од кога тоа целосно ќе го совладаме, да одиме на третиот чекор или степен и така натаму, за да дојдеме до некое ниво. Пример, некој сака да одсвири цела композиција или некоја песна и сака да учи гитара или клавир или така натаму, има начини како да дојде до крајот да може да ја одсвири, да кажеме, таа мелодија. Или сакате, без разлика на што, во гимнастиката, да направите, да достигнете некој степен на перфекција, на изведување, да кажеме, на нешто, морате работите да ги фатите полека. Значи, еден степен прво се совлада, па се совлада вториот степен, па третиот и така натаму. Кога ќе прерипаме степен, тогаш запаѓаме во потешкоти и човекот почнува да се чувствува конфузен во врска со работите, поради тоа што степенот предходен не е совладан. Значи, сме дошли на некоја втора фаза, каде што имаме проблем, но проблемот не е со втората фаза. Гледате, тука е интересниот феномен, е дека проблемот не е со второто нешто со кое што сме се зафатиле. Тоа не е проблем, само поради тоа што вистински првиот степен не сме го совладале како што треба. Така да решението е да го намалиме степено, да се вратиме на нешто претходно кое што мислиме дека сме го совладале, но во суштина не сме го совладале доволно добро за да можеме да одиме
понатаму. Земете ги, например, проблемите кои што луѓето ги имаат во училиштето. Ке пропуштат некоја лекција и можеби на таа лекција се надоградува втората лекција, па на таа се надоградува третата лекција. И сега човекот има проблем, но секако дека решението е да се намали степенот и да се врати на претходното градиво кое што го нема совладано, или математиката. Ке почнете да навлезете во по-комплексни математички функции или операции, но некојаш мора да се вратиме назад да видиме кои се оние делови од математиката кои што сме ги пропуштили, кои што не ни се јасни, поради тоа што ова што сега не ни е јасно не е поради самото тоа. Нејаснотијата не е таму. Нејаснотијата и неразбраноста е во претходниот чекор кој што пак ќе кажам, иако мислиме дека сме го совладеле, не е совладан до оној степен да кој што треба да биде совладан за да може на него да се надогради наредниот чекор. Кога едноставно не можеш да одолееш, потрошувачки кредит до 15.000 евра за само 30 минути. Искористете ги поволните услови, без административни трошоци и однесете дома вредни награди. iPhone 6S, Lenovo лаптопи и 20 вредностни ваучери. Аплицирајте до крајот на јануари 2016. Стопанска банка на ваша страна. Телекабел. 19 години во врска. Стоп за двата типа на кашлица. Со Хербион сирупите против двата типа на кашлица. Хербион. Два типа на кашлица. Различен пристап. Главоболка, затнат нос, кашлица, болки во мускулите, покачена телесна температура. Совладајте ги настинката и грипот со Кафетин Колд. Кафетин Колд содржи витамин С. Пред употреба внимателно да се прочита упатството. За индикациите, ризикот од употребата и несаканите дејства на лекот, консултирајте се со вашиот лекар или со фармацевт. По кратката пауза за реклами се враќаме и продолжуваме со денешната тема на разговор. Зборуваме за технологија на учење. Ви ги откривме двете препреки кои што ве спречуваат во остварувањето на знаењето и во изучувањето на новата материја, а секако доаѓаме и до третата, можеби најзначајна препрека, секако според господинот Хабарт, станува збор за нејасниот збор. Во текот на учењето секојдневно се сретнуваме со нови поими, нови зборови, нови симболи кои што доколку не ги разјасниме и останат како нејасни, може да не доведат до една голема препрека која што доколку не ја надминеме, не можеме понатаму да продолжиме со учењето. Токму нејасниот збор или симбол е најважната препрека според Хабарт во учењето. Да, значи најглавната препрека во учењето е баш ова за која што и најмногу ќе збориме од оваа емисија, тоа е нејасниот збор. Кога учиме нешто или пак симбол може да биде. Кога учиме нешто каде што не ги разбираме зборовите или символите, притоа, гледате, неразбраниот збор или симбол прави да не можеме таа реченица да ја разбереме. Пример за тоа веднаш ќе дадам. За време на крепискулата, децата се потивки од вообичаено. Кога се децата потивки? Кога се децата потивки? За време на крепискулата. И сега, крепискула е збор кој што значи период кога се спрачува. Гледайте, ако го разјасниме овој збор, крепискула, кој што значи период на денот кога почнува да се спрачува, тогаш веќе целата реченица има логика. За време на периодот кога се спрачува, децата стануваат потивки од вообичаено. Но, ако не го знаеме ова, или пак ако не сакаме да го разбереме овој збор, решението на студентот вообичаено е да го научи тоа на памет. Нели прашањето би било, оке, кога децата се потивки? Децата се потивки за време на крепискулата, децата се потивки од вообичаено. И ќе имате еден феномен каде што студентот го кажува тоа што го кажува, при тоа не разбирајќи го нештото што го кажува. Нели велиме дека учиме на памет или како папагалчиња и така натаму. И сме имали такви феномени, сигурен сум дека и гледачите ќе се сложат со тоа, ќе имате некогаш
ученици ќе ги станат на да одговарат и едноставно рецитираат се она кое што го научеле баш онака до точка, запирка и така натаму, едноставно се е како една рецитација изгледа. И не дай Боже, ако се збунат, на учествокувите може од почеток да почнам. Сега не разбираме зашо би почнал од почеток, ама разбираме, поради тоа што се тоа е научено механички и е научено на памет, но таму фактички нема вистинско знаење. Гледайте за тоа што знаењето, за да можеме да го примениме, тоа мора да е слободно во нашиот ум. Кога ќе прочитаме даден текст, идејата или концептот е битен да го разбереме. Поради тоа што тогаш имаме вистинско знаење во нашиот ум, податоците ни се слободни, а вака ни се цврсто фиксирани, фактички немаме никакво знаење, имаме само меморија, и таа меморија не можеме да искористиме во физичкото универзум да предизвикаме резултати од знаењето. Значи, гледате, вие тоа што го читате, воколку ги разберете сите зборови кои што ги има на таа страна, оно што ќе се случи во умот, ќе се случи концепт или идеја за тоа што сте го прочитале. Нема да се запамтат зборовите на ист начин како што е страницата. Тоа е интересно. За да може да го искористите тоа знаење, мора од целиот тој текст на реченици да добиете само идеја или концепт, ако вистинско го разберете. Таа идеја или концепт ви дава моќ на самата таа идеја да го примените тоа знаење во физичкиот универзум. Затоа што ако немате јасна идеја што тоа значи, представа како тоа нештото би се одвивало, тогаш имате само меморија, но кога некој ќе ве натера да го, не знам, компјутеров да го средите, више не можете поради тоа што неразбирањето не ви дава можност да примените нешто. Така да, ова е многу битно човекот да при учење да ги разјаснува зборовите кои што не му се јасни. Затоа ние во секоја емисија даваме дефиниција на поимите кои што ги сретнуваме можеби за прв пат, за така полесно да им биде на гледачите да не сфатат во целост што имаме да им кажеме. Точно, Сања, и тоа е многу интересно за да разбереме и еден друг феномен кој што е поврзан со се во ова, а тоа е дека имате некогаш луѓе кои што ќе завршат цел предмет и не знаат што предметот значи. Или, например, физика учиме. Колку години учиме физика во нашето образование? И ќе прашате некого што значи тој збор физика. Човекот не знае што значи зборот физика. Физика потекнува од грчки збор физикус, кој што значи природа. И толку. И толку е, затоа што учиме за, нели, за природата. Или гинекологија. Така завршуваме испит гинекологија. Многу често некојаш и самите студенти не разбираат дека зборот гинекологија се состои од два збора. Гинека, жена, што значи на грчки, логија, изучување за или наука за жената. Аритметика е наука за бројките, нели? Поради тоа што потекнува од зборот аритмос, кој што значи број. И ке видите, имаме многу зборови во секојдневието, кои што не се само стручни зборови. Гледате, тие стручни зборови секако мораме да ги дефинираме или да ги разбереме. Но многу често ќе видите дека луѓето користат зборови во секојдневието за кои што има целосно погрешно значење. Гледате, го искористиле зборот, самите некојаш се измислуваме што е таа дефиниција за зборот, но тоа не ни помага за да дадеме резултати. И како што кажав на почетокот, не се само нејасните зборови кои што ни прават проблем, него исто така проблеми ни прават и символите. Пример, сигурен сум дека има многу од гледачите кои што одат, може би, чии што деца одат на музичко или работат нешто од таа сфера. Ке видите колку на децава на почетокот самите ноти во музичко не им се јасни. Гледате, тоа се символи. И ако не разберете што тој символ значи и како тој символ се дефинира и како е поврзан со останатите ноти, имате нејаснотија. Така да, символите исто така може да бидат нејасни. Запирката некојаш не знаеме што значи. Точка запирка, што значи? Гледате, имате толку многу символи во реченицата, многу од простите и едноставни зборчиња кои ќе прашате некој да го дефинира, не го знае вистинското значење. Така да, дефинирање на овие зборови и разбирање на овие зборови е клучот за еден човек да биде компетентен, затоа што само така може вистински да ја свати суштината и концептот и идејата на тоа што го читам. Току тука ја гледаме потребата од речниците кои што се денеска со нас. Колку вакви речници треба да имаат сите оние кои што сакаат полесно да дојдат до знаење? Секој студент кој што е на вистински студент има превземен идентитет на студент, би бил студент кој што никогаш не би поминал преку нешто кое што не му е јасно. Гледате, ако поминете преку еден збор кој што не ви е јасен, ништо после тоа не ви е јасно.
Гледате, некоја сигурен сум сме дошле до некоја ситуација каде што ќе поминеме низ некој збор, кој што не ни е јасен, читаме понатаму, ќе дојдеме до крајот на страницата и уствари ништо не се сеќаваме што сме прочитале на таа страница. Како све да ни е бледо. Гледате, се случува еден многу интересен феномен. Кога ќе поминете преку нејасни зборови, продолжувате понатаму да учите и одеднаш ништо немате во вашата меморија. Празнина е. Не ли ви текнува за што сте читале предходно? Немате ни идеја што е тоа на предходните страници кои што сме го виделе. Така да, интересно е дека нејасниот збор кога ќе го поминеме, после тоа немаме ништо, фактички нашата идеја за тоа што учиме е празнина, немаме идеја за тоа што сме читале и во оден момент почнуваме да заглавуваме. И еднаш читаме нешто и овој дел тука на крајот на страницата не ни е јасен и тука ќе се заглавиме. Но проблемот не е таму. Гледате, интересен феномен е дека никогаш проблемот не е во учењето таму кај што мислите дека е проблемот. Проблемот е секогаш предходно и тоа до оној нејасниот збор, точно ќе кажам каде се наоѓа тој нејасен збор, затоа што некогаш ги знаете кои ви се нејасни зборови, некогаш ќе поминете преку зборот мислејќи дека знаете што значи, ама стварно не знаете. И фактички проблемот и нејасниот збор се јавува на крајниот дел од оној дел од учењето каде што ви одело добро, каде што се ви одело гладко, каде што сте биле среќни со учењето, каде што сте имале силен интерес. Во моментот кога ќе поминете преку нејасни зборови, што се случува, станувате незаинтересирани за учењето. Едноставно станувате брзеливи. Ај сега ќе гледам малку телевизија. Ај сега да направам пауза. И еднаш после 5 минути секој прави пауза. Па сега малку ќе задремам. Па сега се чувствувам малку уморен, како да сте копале. Малте не ја учите. Гледате, затоа што нејасните зборови ги предизвикуваат токму тие феномени. Човекот почнува да се чувствува заморен. Одеднаш го гледате студентов учи, ама има како празнина. Воопшто гледате дека има некое бледело кое што воопшто не разбира ништо. Што учи, може да го фати исто така голема нервоза и да биде многу раздразлив во тој момент. Така да, и секако дека овие нејасни зборови ќе тераат да ви се спие, затоа и многу лесно луѓето заспиваат читајки, поради тоа што поминуваат преку тие нејасни зборови, и нејасните зборови едноставно не кутнуваат да бидем изморени и да ни се спие. Така да, сите овие феномени кога студентот ги има, се феномени на нејасниот збор. Решението е да се вратите, да ги најдете сите тие нејасни зборови, да погледнете во речник што тоа значи, да си направите реченици со тој збор, за да ви стане јасен концептот на самиот збор, за воиднина која ќе го сретнете, пак да не морате повторно да го разјаснувате, него едноставно го ставате во неколку реченици. Например, кога ќе падне крепискула, тогаш децата се потивки. Јас не сакам да излагам надвор кога е крепискула. И така натаму го користите тој збор крепискула, што значи период кога се смрачува, го користите во реченици, после тоа концептот на зборот ви е веќе јасен. Нареден пат кога ќе осретнете истиот тој збор, веќе не морате пак да го погледнувате во речник. И е многу битно исто така кога човекот ги разјаснува овие зборови, да види од каде зборот потекнува. Тоа е многу интересен феномен. Ја не знам дали во македонскиот јазик ние имаме речник кој што е за потекло на зборови, но многу интересно да се види од каде тој збор води потекло, баш како што испомнав предходно дека зборот физика води потекло од физикос, кој што значи природа на грчки или гинекологија, дека е гинека е жена, логија е наука за жената, затоа што тогаш добивате баш целосна слика за самиот збор и ви станува многу јасен. На зашто Жарко неразбраниот збор или симбол за кој што сега зборуваме е поважна препрека од предходните две? И зашто кажуваме дека е најважна препрека? Точно најважна е, поради тоа што само оваа препрека може да ве натера да се откажете од учењето. Гледате, секоја книга што сме ја фатиле да ја читаме и сме ја оставиле, во неа има зборови кои што не сме ги разбрале. Или кога го напуштаме факултетот, гледате, имате некој предмет обично заради кој што јас не успев да завршам факултет. Тој е еден предмет кој што е тој кој што ве заглавува во своите студии, е предметот кој што содржи најмногу нејасни зборови. Гледате, еден од феномените на нејасните зборови е дека човекот се откажува од самото учење. Значи, нејасниот збор е единствената препрека, леки другите две препреки, недостаток на маса и преголем степен, се препреки ќе ви направат да се чувствувате неубаво, но нема да ве откажат од учењето. Само нејасниот збор ве тера да се откажете од тоа што го учите. И пак ќе кажам, колку пати сме земале да читаме нешто кое што на почетокот но било многу интересно, леле оваа книга ја обожавам или оваа наука многу ја сакам, и после некое време да ви стане неинтересно, да имате оправдание зашто веќе не сакате да учите, но вистинската причина за сето тоа е дека во тој материјал имало еден или повеќе зборови или симболи
кои што човекот ги нема разјаснато и кои што ги нема дефинирано. И точно поради тоа, оваа препрека е побитна од останатите, поради тоа што може да ве откаже целосно одлучењето на тоа нешто. Дали, Жарко, неразбраниот збор всушност е објаснување за многу негативни состојби што самите сме ги имале како студенти или како ученици и што све друго неразбраниот збор може да предизвика? Интересен феномен се случува кога човекот има нејасен збор. Учите нешто и пак ќе кажам, може би самиот предмет не разбира што значи. Што значи овој збор? Што значи овој предмет? Така? Или ќе видите, може би, пак ќе кажам, учите за нешто на кое што имате многу нејасни термини, пак ќе кажам, не мора да биде само нејасен збор како препрека. Обично се сите три препреки кои што човекот ги има и треба да знае како да ги надмине сите три. Но кога имаме нејасен збор, фактички што се случува? Прекинува комуникацијата или интересот помеѓу нас и материјата. Знаете, не разбираме веќе тоа кое што го учиме. Нејасниот збор предизвикува да немаме комуникација со материјалот. Гледате, ние прекинува комуникацијата со тоа нешто и она што се случува не сепарира или не одделува од тоа нешто. Колку пати ќе учите за нешто и ќе земете некоја книга, ќе ви изнервира што не може да ја разберете и ќе ја фрлите самата книга. Така или ќе станете малку деструктивни. Она што се случува кога човекот има нејасен збор, се случува следново нешто. После нејасниот збор, како што спомнав претходно, имате цела празнина. Значи човекот чита, тука на страница има нејасен збор, го поминува нејасниот збор, се после нејасниот збор е празно. Нема ништо во својот ум после тоа. Кога ќе се наврати и се вика, па ева, дали го прочита воопшто или не. Гледате, има една празнина. После тоа тој се одвојува од целиот тој предмет. Кога ќе се одвои од предметот, кога не разбира нешто, многу често ќе видите кога некого не разбираме или нешто не разбираме, па ќе кажам, како да ни доаѓа идеја дека, окей, можеме на тоа нешто и да му наштетиме. А зашто му наштетуваме? Затоа што не го разбираме. Ако нешто целосно разберете, ќе имате афинитет кон тоа, ќе имате комуникација со тоа нешто. Гледате, и одеднаш идејата, затоа што човекот не може да разбере нешто, ги има овие нејасни зборови или симбори, го одвојува од тоа нешто и после тоа студентот почнува да прави штета врз околината. Многу често ќе видите во училиштата колку има графити или нема што да прават ученици, ќе почнува со шестар по клупа. Да, гледате, почнува да стануат деструктивни поради нејасните зборови врз самата околина. Почнува и да им се менува дури и карактерот некојаш. Ке дојдат дома и оно што се случува, децата почнуваат да бидат многу и поагресивни и ги окривуваат своите родители. Па ти не му овозможуваш ова, тебе јас не можам сега да го научам, тоа е се поради тебе. Значи, вие сте криви поради се ова што ми се случува во проблемот со школството. Пусти родителите можеби не знаат како да помогнат во целата таа ситуација. Секој сака децата да им завршат образование. И одеднаш има притисок врз самиот студент да учи, а тој не знае како. Гледате се, ако имате некој материјал каде што имате нејасни зборови и ако не ги разјасните, а имате притисок дека морате да продолжите понатаму да учите, гледате, почнувате да насобирате уште повеќе нејасни зборови, уште повеќе нејасни зборови. Фактички интелигенцијата се намалува со секој нејасен збор кој што студентов почнува да го има. И еднаш доаѓате до ситуација каде што учите со години нешто и на крај да сфатите дека може би 10, па ни 10, 5% од целото тоа нешто можете да го примените. Причината е нејасните зборови. Но она што е интересно е, сигурен сум дека нашите гледачи кренат искуство од своите животи, дека кога луѓето почнуваат да се судруваат со овие препреки, особено со нејасниот збор, почнуваат да имаат проблеми, кавги, караници, окривување, па ти ми го направува, ама не, ти го направува. Сето тоа се феномени на нејасните зборови, затоа што едно од работите кои што нејасните зборови не прават многу нервозни, значи се одвојуваме од таа материја, почнуваме да стануваме деструктивни, почнуваме да шкртаме по книгите, почнуваме да се расправаме со околината, почнуваме да ги окривуваме нив. Родителите не притискаат да учиме, решението е да продолжиме да учиме, а не знаеме како и почнуваме да учиме на памет. И целта, за жал, станува на крај само да се положи тоа што треба да се положи и сите години од учење на тој начин стануваат залудни.
Жарко, јас се надевам дека ние денеска бевме јасни за гледачите на 24 вести и откриени тајни и дека не оставивме ништо што е нејасно или непознато во текот на денешната емисија, туку дека напротив само им помогнавме многу полесно во текот на изучувањето на новите нешта кои стојат пред нив да ги надминат овие препреки со леснотија да доаѓаат до знаење. Секако ова не е само за учениците и за студентите, човекот учи додека е жив, секојдневно сакаме да изучуваме нови работи. Ова само може да им помогне на нашите почитувани гледачи многу полесно да дојдат до знаење. Се надевам дека бевме од голема помош и дека секако многу им олеснавме да дојдат до знаење, а со самото тоа, кога имаат знаење, ќе бидат и среќни, што е нашата цел секако на емисијата. Ви благодарам за искрените и јасни совети кои што денеска не ги споделивте. Да. И јас се надевам дека не оставивме никого од гледачите со нејасни зборови, токму поради тоа секогаш во нашата емисија се обидуваме да ги дефинираме поимите кои што ги објаснуваме, односно за кои што разговараме. Оно што би сакал пак да кажам, да пак да дадам акцент на важноста за дефинирање на зборовите и особено за целата тема или да кажеме целата наука која што се опфаќа. Баш како што спомнав, нели дека зборот физика значи природа, на грчки физикос природа, дека е тоа наука за природата, или гинекологија од гинека жена, дека тоа е наука за жената, или аритметика потекнува, пак ќе кажам, од зборот аритмос, грчки, кој што значи број, и фактички тоа е дел од математиката, каде што го опфаќа собирање на броеви, одземање на броеви, множење, делење и така натаму. Значи тоа е тој дел, поради тоа што самиот тој збор аритметика потекнува од зборот аритмос, кој што значи бројка. Па, пак ќе нагласам, значи многу е битно да се дефинираат сите поими кои што се учат, не само зборовите, него и символите. И она што е најбитно би сакал да кажам е да ја дефинираме целта во учењето, затоа што мислам исто така дека тоа е голем проблем. Зошто учиме? Ако учиме за да положиме испит или само за да имаме диплома, на крај нема да можеме да имаме корист од стекнатото знаење. Целта во учењето секогаш е многу битна, а целта секогаш треба да ни биде ова знаење кој што го стекнувам сега, како ќе го применам. И ќе видите кога човекот ќе трне со таа идеја како да го применам ова што го учам, тогаш и е многу поволен да ги надминува сите овие препреки кои што се појавуваат на самиот пат. Жарко, ви благодарам за денешното гостување. Се гледаме во следната откриени тајни. Фала, Сања. Благодарност до гледачите. Почитувани гледачи, тоа беше се за денешната откриени тајни. Верувам дека ви откривме една навистина голема тајна која што ќе ви помогне во иднина многу полесно да ги совладувате материјите кои што стојат пред вас и секако полесно да дојдете до знаење. Ви благодарам за вниманието со кое што наследевте. Следниот четврток сме повторно заедно со Жарко Костич во откриени тајни. Во меѓувреме останете на програмата на телевизија 24 вести секој ден од 9 часот и 15 минути, емисијата 24 од се срце. Ви посакувам пријатен ден.